Почитувани, Општина Газибаба веќе со години наназад има сериозен проблем со одржување на хигиената. Не се водело сметка за опремеността, одржување на зеленилото, како и урбаната опрема. Резултат од таа негрижа ја прави денешната лоша слика за хигиената во Општината. Граѓаните ми ја дадоа поддршката за да направиме промени, да ги подобриме работите. Денес, токму тие промени сакам да ги најавам. Газибаба ќе биде чиста и зелена општина. Вложуваме во подобра организираност на јавното комунално предпријатие Газибаба, со цел подобро да ги завршува своите задолженија. Овој период обезбедена е нова опрема. Зголемен е бројот на сезонските работници. Обезбеден е магазински простор, а се подготвува и нов објект на јавното комунално предпријатие Газибаба со површина од 300 метри квадратни. Проблемот со водоснабдувањето го решаваме. Обезбедивме чиста здрава вода за пиење во сите населени места. Во Рашта ќе биде продолжена изградба на останатите 4 километри водоводна мрежа во долната зона. Додека во Булашини ќе биде извршена целосна замена на водоводната мрежа во должина 1000 метри. Со тоа ќе допринесеме за комплетно решавање на водоснабдувањето во населеното место Булашини. Страшинци и Брњарци ќе добијат исто така нов водоводен систем. Чиста вода, како и водомери, до секое домаќинство за да се надминат проблемите од минатото за рестрикции, но и злоупотреба од нерационално трошење на водата. Дивите депонии започнуваме да ги остануваме. Последната неделја започнуваме втората голема акција за чистење на дивите депонии заедно со градот Скопје. Офатени се 8 локации на големи депонии кои ќе бидат очистени. Со опремата која ја набавуваме во јавното комунално предпријатие Газибаба, Општината ќе може навремено да ги чисти и одржува сама каналите во Општината, како и да ги следи и чисти локациите каде се локирани депониите. Општината заедно со јавното комунално предпријатие Нула Отпад и Црвен Крст подготвува акција за остранување и навремено собирање на секој вид на отпад. Газибаба ќе биде почиста и позелена општина. Тоа е наше калче. Наше мало и сите ние треба да се грижиме и да го чуваме. Мореме сите заедно, бидејќи само така, можеме да успееме. Чисти канали, зелени паркови, игралишта, улици и јавни површини, се она што заедно ќе го направиме и ќе бидеме горди за тоа. Тоа мора да го направиме за нашите деца. Како градоначелник и јавно комунално предпријатие, ги повикувам сите граѓани да се вклучат во овој процес. Заедно да создадеме и да ја чуваме чиста и здрава општината за сите.